Како е можно граѓаните на општина Прилеп да не знаат кои се лицата од општинската администрација што се вработени преку приватна агенција за вработување, вработени на определено работно време? Ова отвора голем сомнеж за тоа кој се раководи со институцијата. Дали овие лица се појавуваат на работното место и дали се воопшто потребни како работници? Прилепчани сакаат да знаат кои се лицата што ги плаќаме од својот џеб, преку кој оглас се овде и што работат. Имаме писмена потврда дека општината нема назначено администратор за пристап до податоците за електронска евиденција на работното време, со што се нема контрола на тоа кој, кога влегува и кога излегува од работното место. Дополнително, од наша страна е побарано да се наведи образованието и назив на работното место на овие вработени, но таква информација не добивме. Станува збор за 24 лица за кои општина Прилеп има исплатено речиси 1 милион денари по основ плати само за месец октомври. 1 милион денари. Потсетувам дека ова е само за во општинската администрација. Во јавните претпријатија исто така дополнително постојат вакви за нас сѐ уште фантоми. На крај, дали знаете дека овде во оваа дивоградба има 111 вработени на неопределено, плус овие 24 на определено и дополнително други 36 лица ангажирани со некаков си договор за услуги, за кои лица не добивме никакви информации за нивниот идентитет? Каде е овде транспарентноста?